Европската комисија соопшти дека по заклучоците на шефовите на дипломатиите на Европската унија за условен старт на преговори со Македонија и Албанија, почнуваат подготовките за тие преговори. Европската комисија сега ја почнува работата на подготовки, како што стои во заклучоците на Советот и ќе продолжи да подржува опипливи и одржливи резултати, особено во областа на судството, борбата против корупцијата и јавната администрација, кои имаат голем импакт врз секојдневниот живот на граѓаните. Францускиот амбасадор во земјава Кристијан Тимоније порача да се оди напред, повторувајќи го ставот на официјален Париз. Ставот на Франција беше познат од вчера, значи, и се наоѓа сега на одобрување ќе биде нели од шефовите на држави и на влади на состанокот следниот што ќе седи на самитот. Европратеникот Едвард Кукан го поздрави заклучокот на Советот на Европската унија и смета дека Македонија и Албанија заслужуваат јасна порака за почеток на преговори. Името Република Северна Македонија одлично звучи и ја прикажува реалноста и историјата во регионот, забележа поранешниот американски специјален пратеник на Балканот Джеймс Пердио. Започнувањето на процесот за пристап на Северна Македонија во јули треба да биде следниот чекор за консолидирање на регионот и потекнување на демократските институции. Србија го поддржува секој договор меѓу Скопје и Атина и мора да ги почитува ставовите на македонскиот председател Ѓорги Иванов и на премиерот Зоран Заев, изјави српскиот председател Александар Вучич. Ми се не мешамо ни во чии внутрашни односи. Ние не се мешаме во внатрешните односи и сакаме ово прашање мирно да се реши. Условениот договор поставува потенцијално нервозни 12 месеци за владата во Скопје, како и за поддржувачите на проширувањето на Унијата, пишува Financial Times. Wall Street Journal објавува дека исцрпувачките дискусии на министрите од Европската Унија ја потврдуваат неодлучноста во Европа за натамошно проширување во време кога Унијата се судира со внатрешни поделби за низа прашања. И покрај особено големите напори на грчкиот министр за надворешни работи Кодзијас, Франција, Холандија и Данска не прифатија да почне процесот, пишуваат грчките медиуми.